Добро, денеска Община Струмица донесе буџет за 2015 година. Расправата траеше повеќе од 6 часа, беше плодна, партиципативна на сите советнички групи. Буџетот за 2015 е 1 милиарда 81 милион денари и е за 0,5% помал од буџетот за 2014. Основниот буџет, она од која што зависи само приходниот и расходниот дел од Општина Струмица, е 539 милиона и 700 илјади денари и тоа е за 0,5% помал од буџетот за 2014. Односно се работи за идентични буџети кои што фаќаат огромен број на проблеми. Во буџетот се влезени вкупно 347 конкретни проекти од капитално значење за развојот на Општина Струмица, како во градот, така и во населените места. Посебно за овој буџет е тоа што опозицијата или ВМРО-ДПМН предложи 192 амандмани на буџетот. Од мене како овластен предлагач на буџетот беа прифатени 134 позиции. 58 не беа прифатени како позиција од причине што или општината не е надлежна или самите улици кои што беа побарување на советничката група ќе се реализираат после канализациите во одредени населени места или мораме некои имотно правни спорови, но сепак 134 прифатени проекти од 192 го кажува врвот на демократијата кој што е присутен во општината. Иако на крајот гласањето од ВМРО-ДПМН беше воздржано, сепак сметам дека сите граѓани без разлика на својата политичка определба учествуваат во донесувањето на буџетот. Буџетот почна од форум на заедници, урбаните и местните заедници дадоа своји предлози, општинската администрација даде своји предлози, невладениот сектор, граѓанските здруженија, спортските клубови, бизнис секторот и на крајот секако советничките групи од сите политички партии за еве денеска да можеме да соопштиме дека е донесен буџетот за наредната 2015 година. Притоа сакам да соопштам дека реализацијата на буџетот за 2014 еве на крајот на годината е повеќе од 87%, што мора да бидеме задоволни од севкупната реализација, имајќи во предвид дека сепак обстојуваме и функционираме во кризна година и ова е најверојатно една од највисоките реализации на буџети на било која од 85 општини во Република Македонија.